Борбата против трговија со луѓе и кримчарењето мигранти е поставена висока на агендата во нашата држава и тоа преку воспоставени институционални структури за нејзино успешно сузбивање и механизми, како и за поефикасно справување со последиците кои што произлегуваат од овие кривични дела. Овде несомнено морам да ја спомнам и помошта што ја добиваме од нашите партнери, со чија што подршка успеавме да надминеме голем дел од препреките, предизвиците кои кримчарењето мигранти и трговијата со луѓе ги носат со себе и од нив да излеземе и потврсти во пределбата за натамошен развој на нови механизми за заштита и помош.